ЈСП Скопје воведува бесплатен превоз на патници на автобуската линија со број 28, која сообраќа од Транспортен центар до Нерези Македонско село. Превозот ќе биде бесплатен со цел промовирање на градските историско-културни знаменитости. Бесплатниот превоз ќе важи за деновите од викендот, сабота и недела и во денови на државен празник. Оваа одлука ја донесоа советниците на град Скопје. Исто така донесена е одлука и за автобуските линии со број 25А, која сообраќа од Авто Македонија до Средно Водно, и со број 25Б, која сообраќа од Дом на печат до Средно Водно, да станат дел од редовниот линиски превоз покрај линијата број 25, што се движи од Транспортен центар до Средно Водно, која веќе извесен период е редовна автобуска линија. Од ЈСП Скопје информираа дека во изминатиот период 25А и 25Б функционираа како пробни линии. Инаку, превозот на посочените линии, како и досега, ќе биде бесплатен за време на викенд и државен празник. Од ЈСП велат дека одлуките стануваат важечки од претстојниов викенд. Возниот ред на линиите граѓаните може да го видат на веб страницата на претпријатието jsp.com.mk. Од ЈСП информираа дека потребата за воведување на бесплатен превоз на претходно посочените линии е иницијатива од град Скопје по предлог на голем број на граѓани, пред се од еколошки аспект и ставање во контролирано и регулирано движење до Средно Водно и подрачјето на Нерези до Македонско село. Од ЈСП сметаат дека поволностите за бесплатен превоз ќе ги поттикнат граѓаните да ги остават своите возила и да го користат јавниот автобуски превоз за време на викенди и државни празници, а со тоа ќе се придонесе за зачувување на природните убавини кои ги има планината Водно и подрачјето на Нерези. Оваа одлука пред се има за цел заштита на природните убавини, поголем и почист простор за одмор, спорт и рекреација, каде граѓаните може да уживаат.